Gulabi. Еден ден, едно јато гулаби одлета далеко од нивниот дом во потрага по храна. Ох, сега јас сум изморен. Да, сега јас сум изморен и гладен. Мислам дека треба да му кажеме на нашиот крал дека ние треба да се одмориме некаде. Да. Видете, јас гледам нешто за јадење таму. Да, оние се зрна жито. Ајде да му кажеме на нашиот крал. Височество, ние гледаме зрна жито долу. Може да слетаме долу и да јадеме од житото? Да. Ајде ние сите да слетаме долу и да јадеме. О, не, што е ова? Височество, ние сме во стапица. Ве молиме, спасете не нас. Видете, ловџијата доаѓа овде. Тој ќе дојде и ќе не фати нас. О, височество, ве молиме, спасете не нас. Никој немојте да се грижите. Ние сите заедно ќе полетаме во исто време и ќе ја кренеме мрежата нагоре. Чекајте, не бегајте! Височество, што да правиме сега? Ние веќе не можеме да летаме. Нас ни е тешко. Почекајте само малку. Мојот пријател глушец живее во близина и тој ќе ни помогне нас. Добре дојде, мој пријателе. Што се случи? Зарем сите сте заробени? Да, мој пријателе, ние сме во неволја. Еден ловџија ни постави стапица. Но ние успеавме да побегнеме. Сега ни треба вашата помош. Да, секако, мој пријателе. Глушецот ги повика неговите пријатели, па за кусо време сите глувчиња ја изгризаа мрежата и ги ослободија гулабите. Благодарам што ни помогнавте, мој драг пријателе. Секако, мој драг пријателе. Силата е во единството.